Позволете прво да ја сообщам убавата веса од пред неколку минути. НАЦ или North Atlantic Council, Североатлантскиот совет, донесе едногласна политичка одлука, точката за нашата покана во НАТО е прифатена и во најава е покана за Република Македонија за полноправно членство во НАТО. Ова историски чекор, драго ми е што ги живееме денешните моменти заедно и сум убеден на 11. и 12. на НАТО самитот ќе биде потврдена оваа денешна едногласна одлука за прифаќање на точката за покана на Македонија во НАТО. И тоа е нешто кое што е вековна аспирација на многу генерации, на многу и пред нас. И во тоа име сакам прво да се заблагодарам на помалку бројните етнички заедници во Македонија. На албанците, на турците, на ромите, на бошњаците, на србите, на власите и другите, што покажа солидарност, што покажа државнички однос кон нас, македонците, како најголема заедница во државата, по оваа прашање. Ја чувствува државата како своја, има разбирање за сите аспекти и тоа е уште една, неколку кратно до сега потврдена, но уште еднаш потврда за државотворниот карактер на сите заедници во нашата заедничка Република Македонија. Рете да се заблагодарам и овие благодарности ги испраќам заради тоа што знам дека и парламентот со огромно мнозинство на граѓаните ќе го подржат овој историски процес кој што буквално денеска парламентот го отвара. Заради тоа што јас и Димитров бевме само алатки во раците на парламентот, односно во раците на нашите граѓани. Да се заблагодарам на предходните гарнитури кои што владеа како извршна власт во Македонија и преговара. Но секако да се заблагодарам на Никола Димитров, неговиот тим, со целата своја креативност, мегданот за ангажман на експерти од дома и од надвор, да создадат едно вакво креативно решение кое што гради пријателство и отвара иднина. Да се заблагодарам на подпредседателот на владата Бујар Османи, на подпредседателката на владата Радмила Шекеринска, кои што беа директно вклучени во целиот овој процес и на сите други министри, да се заблагодарам пред се на председателите на коалиционите партнери во владата, кои што беа максимално фокусирани и дадоа сериозен придонес во ова прашање, но рете да се заблагодарам и на опозицијата и на председателот кој што учествува во целиот овој процес. Јас ја очекувам до конечниот момент, некој кажуваат непоправлив оптимист, редот е да се приклучат на македонската иднина. Сакам да се заблагодарам и на советничкиот тим во мојот кабинет, кој што работеа, но рете да се заблагодарам и на нашите партнери од Грција, кои што дефинитивно покажа огромна солидарност, но покажа храброст, визија и искрена желба да градат пријателство меѓу нашите две земји и меѓу нашите два народи. Имаме фер и праведно решение, кое што апсолутно ги исполнува минимум очекувањата и на нашите граѓани и нашата држава, и минимум очекувањата и на Грција и на граѓаните на Грција.